Темата е обработена на еден едноставен, ајде да не кажем прост јазик, едно пониско ниво. Не сакав да давам некој научен пристап и некоја научна вредност на материјалите и да се врзувам на цитати од реномирани автори, од стручна литература, иако најголем дел од содржините потекнуваат токму таму. Да не должам многу, да преминеме на темата. Темата е поделена, да речеме, на две целини. Првата е грешка во пчеларството, втора е заблуди кои постојат во пчеларството, а тежиштето е дадено на нивното, како што рековме, на влијанието на развојот и на јачината, развојот и продуктивноста на пчелните семејства. Нареден слайд. Грешките во пчеларството, наредно ќе бидат офатени преку 11 прашања. Можете да ги видите на слайдот, започнувајќи од интернет, пчеларење и занемарување на едукацијата. Една состојба која јас произволно нареков земи од работникот за да дадеш на неработникот, употреба на антибиотици, задоцнето заземување, ненавремено третирање, пред се се мисли на вароа, набавка на репроматеријали, ненавремена замена на матици, математика во пчеларството, квантитет наспроти квалитет, грешки при дозбројување, ненавремена замена на плодично саќе и уште неколку грешки што само ќе ги напоменеме, не може да се задржиме подетално на сите, затоа што предавањето ќе трае премногу долго. Ќе започнам со интернет пчеларење и занемарување на едукација. Како и за се друго, така и во областа на пчеларството, во денешно време интернетот станува основен, примарен извор на информација. И ако се вратиме малку во минатото, кога пчеларството функционирало на принцип менторство, воведување во пчеларството, преку ментор, па оне што сака да биде пчелар, ќе биде чирак и некој мајстор пчелар, па со тек на времето ќе стане мајстор. Сега ментор во пчеларството е интернет. И одма стануваат експерти. Базирајќи се на интернет стануваат експерти, односно мислат дека станале и слободно може да кажеме експерти без основно образование. Сликовито кажано се вработуваат навидно со високо образование, ако немаат основно образование, во фирма која за жал е во нивна собственост. И поради тој несоодветен кадар, таа фирма кога тогаш ќе пропадне, доколку не се заземе некој друг правец во понатамошниот развој. Тоа значи дека се занемарува едукацијата, не се читаат книги, ако тоа треба да биде основен извор на едукација во пчеларството, особено во оној прв период. Затоа и литературата е на различни нивоа, има реномирани автори, реномирана литература и најсоодветен извор на знаење е токму тоа. Да не збориме само дека интернетот е негативно. Далеко од тоа, интернетот има многу позитивни страни, меѓутоа треба да се искористат тие позитивни страни. Да се користи само проверени материјали, содржини од интернет, без разлика дали е запишан или за видео материјали, од проверени автори. Едно позитивно влијание на интернетот е дека има достапност за многу пчеларски списања. Може би за жал најголем дел од нив се на странски јазици, меѓутоа за помладите генерации јазичната бариера не е никаков проблем. Исто така одлична форма на образование, на обука си токму вакви пчеларски предавања организирани од пчеларските друштва, а фала Богу на интернет има доста квалитетни убави предавања. За жал, многу добри квалитетни предавања не се присутни на интернет, не се поставени, меѓутоа тој тренд постепено се зголема, односно се повеќе убави квалитетни предавања имаме на интернет. Интернетот едноставно е еден базен од милиони информации, меѓутоа во тие информации има и позитивни, има и негативни. Затоа интернетот треба да биде дополнителен
извор на информация, дополнителен медиум за образование, но во првата фаза, односно за пчелари почетници, може повеќе да штети отколку да користи. Затоа, лична препорака, пчелари почетници, во на прва фаза не се базирајте на интернет, туку воведете се во пчеларството преку одредена литература да можете да разпознаете што е добро, што е лошо, а потоа препуштете се на интернет. За жал, најголем дел од пчеларите се присутни во најлошата област од интернетот. Не само за пчеларството, за многу работи, тоа се социјалните мрежи. На социјалните мрежи тешко дека ќе се најде нешто паметно и квалитетно. На интернет и на социјалните мрежи има многу содржина од комерцијален карактер или пак некој да си придаде на значење и да привлече внимание, па пишува се и сешто. Секој е честни случоците, меѓутоа, она што е реномирано, она што е квалитетно, вообичаено е на некои активни пчеларски форуми кои се администрирани и тие јавно се знае кој ги администрира. Користењето на тие форуми е позитивно и ова што претходно го кажав не важи за таквите форуми. Наравно. Она што јас го нареков земјобработникот, за да дадеш на неработникот, овде има многу ситуации. Прво ќе тргнем од она помагање на слаби пчелни семејства. Слабото пчелно семејство е слабо. Тоа е слабо со одредена причина. Може да има различни причини. И што прават многумина? Ќе земат рамки со легло или пчели од јако пчелно семејство, ќе ги стават во слабото пчелно семејство и што сте добиле она слабо пчелно семејство, по известно време веројатно пак ќе биде слабо, а она јакото сте му задале непотребен шок. Ќе му биде потребно време за консолидација, да се врати на она почетна точка кој било, а тоа секако веројатно ќе влијае и на продуктивноста, на приносите на тоа пчелно семејство. А некои пчелари практикуваат, а за жал ова постои во одредена пчеларска литература, лично јас не се сложувам со тоа, може некој се сложува во практикува изедначување на пчелните семејства. Што правиме со тоа изедначување на пчелни семејства? Па нели фокусот е да добиеме силни и јаки пчелни семејства. Она што вреди да му помогнеме, она што не вреди да не си го губиме времето со него. Пак се враќаме на она истото, помагаме на пчелни семејства и при тоа изедначување нема да добиеме нешто кој знае колку позитивно, освен што ако имаме некоја пчелна болест, не знаеме за неа, ќе ја распространиме и ќе си ги видиме ефектите во наредниот период. Многу често во рана пролет се применува и додавање на легло на пчелно семејство кое преку зимата останало без матица. И најчесто тие си некои послаби семејства, али не е ни толку битно. И да јако семејство. Наместо да се спои со јако пчелно семејство и некаде таму крај на февруари, почеток на мај, зависи локацијски каде пчеларите, па и од самиот развој на природата, да извадите еден рој, ќе имате истата бројна состојба без негативни последици. А вие сега од јако пчелно семејство, некаде таму во март сте земале рамка со легло за да додадете на она слабо пчелно семејство да направи матица. Сте одзеле рамка со легло, она што треба да биде прво легло во сезоната, и она што ќе треба да го стартува развојот на пчелното семејство, и со тоа директно влијаете на раниот пролетен развој на она пчелно семејство од кое сте одземале една рамка легло, може би една рамка легло во мај не е многу, меѓутоа во септември е и како многу, па нека биде и пола рамка. Она пчелно семејство кое сте му додале рамка со легло се пуштате во една авантура која најчесто има и неславен крај. Значи, пчелите ќе повлечат присилни матичњаци. Ќе излезе матица од нив. Меѓутоа, какво е времето, кои се шансите таа матица да се оплоди во тој период?
Од друга страна, ова многу често се прави во период кога нема трутови. Нема трутови воопшто или нема зрели трутови. Ако прашањето е дали има шанси таа матица да се оплоди и да функционира, има. Не дека нема воопшто трутови. На пчеларникот или во околината сигурно има некои пчелни семејства каде што матицата не е како што треба, односно носи мешано легло. Па работничкото легло е измешано со трутовско. Јако ретко има случаи трутови да презимат во пчелното семејство. Од разни причини. Ако презимат може и тоа семејство нешто не е вред. Трутови има. Шанси да се оплоди матицата има, но дали целта ги оправдува средствата. Не дека јас не сум го правил ово. На почетокот и јас сум го правил. Сум имал и успешни обиди, сум имал и неуспешни. Да не дискутираме за квалитетот на таква матица, како е оплоденшто. Она може е оплодена, во почетокот ќе функционира како што треба, но на долг рок не сме сигурни за каква матица се работи. Затоа, за да не дојде до ова, во такви случаи, ако имате матица во резерва, додете матица. Ако не, спојувајте со друго друштво и не си го губете времето. Еден од најголемите проблеми во пчеларството е употребата, односно грешка употребата на антибиотици. За жал, кај нас, за среќа, за среќа, кај нас не е распространета масовна употреба на антибиотиците, меѓутоа за жал има колеги пчелари кои ги применуваат, што не би рекол намерно, туку од незнаење. Примена на антибиотици од незнаење, па дури сум видел превентивна употреба на антибиотици во прихрана со цел пчелното семејство да не се разболи. Нема никаква логика, нема никакво оправдување, бидејќи антибиотиците вообичаено не се ефикасни при справување со пчелни болести. Може би во одредени ситуации има некои привремени ефекти, но крајниот резултат повторно ќе биде негативен. Од друга страна, најголемите проблеми во пчеларството ги прават вируси. Антибиотиците не действуваат против вируси. Може? Ајде. Јас не мога. Од друга страна, употребата на антибиотици ќе ви доведе до присуство на резидуи од истите во медот. И сега за наши услови тоа не е толку страшно, освен ако не извезете мед во Западна Европа, па таму ќе извршат анализа и медот обавезно ќе ви го вратат назад. И при најмало присуство на антибиотик, медот веднаш оди назад. Меѓутоа кај нас нема кој да изврши анализа и тоа ќе си функционира. Дали е етички, секако дека не е, но ако зборуваме за тоа, антибиотиците се применуваат во фармерското производство на животни. Така да во секое место од фармерство гледано животно има присуство на антибиотици. Затоа што оваа област таму не е регулирана, антибиотиците се даваат и кога треба и кога не треба, најчесто кога не треба превентивно, и во месото од гледано фармерски има голема количина на антибиотици. Ако споредиме која е количината на антибиотик во една тегла, 1 кг мед и 1 кг месо, видиме дека не е етички, меѓутоа тој аспект и не е толку страшно. Меѓутоа, употребата на антибиотиците најголем проблем прави за пчелното семејство. Влијание на квалитетот и својствата на пергата. Ако знаеме што е пергата и кој е составот на пергата, секи ни биде јасно. Ако знаеме дека е тоа ферментиран полен, кој под влијание на секрети од ендокрините жлезди на пчелите, ферменти од медот и разни микроорганизми ферментира во период од 2 до 3 недели преку процес на млечно-кисела ферментација, за да се добие перга која е храна за младите пчели, за ларвите, тогаш се ни е јасно. Употребата на антибиотиците ќе уништи дел, а во некој случај и голем дел од тие микроорганизми. И што сме добиле? Ќе добиеме неквалитетна перга, несоодветна неквалитетна исхрана за следните генерации и со тоа на еден начин ќе добиеме килави пчели. Употребата на антибиотиците на тој начин негативно ќе влијае на
развојот на пчелното семејство, а штом имате успорен развој на пчелно семејство, тогаш веројатно ќе имате и помали приноси. Не постои ниту научна, ниту практична оправданост за употреба на антибиотици. Околу тоа имам толку. Една друга тема во делот на грешки е задоснето за зазимување на пчелните семејства. Сите знаеме дека пчеларската година почнува на 1 август. Знаем што значи тоа. Тоа значи дека веќе треба да размислуваме пчелите да ги подготвиме за зима. Треба да видиме дали има доволно храна. Треба да ја решиме вароата. За вароата ќе имаме посебна тема, да не се задржуваме тука. Да ги сведеме на оптимален простор, оптимален плодишен простор. Ако имаме вишок спратови, вишок настаси, ова е период кога треба да ги тргнеме и пчелите навреме да ги подготвиме за зима. Меѓутоа, многу често се случува на исчекување на касна паша. Нешто ќе замеди во септември, нешто ќе замеди во октомври, некогаш замеди, обично не. И што сме добиле? Во старт ненавремен третман против вароа, во октомври ќе ни текне дека ни фали храна и започнуваме со прихрана. Ова е таа тема за досента прихрана. Да се разбереме во старт, нема подобра храна за пчелите од медот. Тука нема дилема и ова шеќерен сируп, методи на прихрана, медот не може да го замени. Меѓутоа, за жал, се почесто и почесто нема доволно храна. Ако нема доволно храна, мора да се надомести. Пчелното семејство во зима мора да влезе со доволни количини на храна. И сега се враќаме пак на навремено прихранување. Прихранувајте на време за оној шеќерен сируп да ви го преработат летните пчели кои секако нема да зимуваат. Ако задоцнете и сирупот ви го обработуваат, ви го преработуваат зимските пчели, сте го обрале бостан. Зимските пчели не се да преработуваат шекер, тие се само да презимат, напролет да извадат една нова генерација на пчели која ќе продолжи со развој на пчелното семејство и толку тие туку умираат. Нивната мисија е тоа. И неколку денови скратен живот на зимските пчели, само неколку денови, крајниот резултат може да биде непрезимено пчелно семејство. И секако и да презими, тоа ќе излезе од зимата во рана пролет многу слабо, ќе има многу спор развој и приносите, продуктивноста на тоа семејство во наредниот период ќе биде многу помалку. А она досна прихрана, па залади времето, па не е доволно обработена, немале време да ја обработа. Па ќе видите неурин, онај неотворен дел, незатворен дел од храната, укиселена храна, па проблеми, па ноземоза. Касно е за интервенција, затоа што веќе октомври, ноември, за било какви интервенции е касно. Затоа оптимално зазимување до средината на септември. Се што имате, вклучувајќи го и онај првичен третман против вароа, обезвредувањето доволни количини на храна, завршете го до средината на септември. Да не ги оптеретувате зимските пчели со непотребни активности. Наредно. Сега доаѓаме кај најголемиот проблем во пчеларството. Вароа, колку само било убаво порано, кога немало вароа, колку било поедноставно пчеларењето. Меѓутоа вароата веќе е присутна е во секое пчелно семејство и тоа е факт. Да се ослободиме од неа целосно не можеме. Треба да направиме се што можеме да ја држиме под контрол, односно да ја држиме популацијата во одредени граници. Факт е дека, сакале да признаеме или не, знае ли не дека вароата е најчеста причина за смртноста на пчелите. Не, може би не директна причина, но индиректна причина секако. Ако прашањето е дали вароата ја убива пчелата директно, не.
целта не е да ја убие таа пчела, затоа што таа се храни од пчелата. Меѓутоа вароата прави сериозни штети на пчелата. Ја намалува виталноста, го скратува животниот век, а потоа вирусите ќе си го направат своето. Најсериозни проблеми вароата прави уште во фаза на лег. Така да легло изведено во присуство на вароа не е квалитетно, таквите пчелни единки се невитални, имаат скратен животен век и функциите во кошницата ги извршуваат неквалитетно. Затоа справувањето со вароа е една од најважните активности воопшто во пчеларството, особено при подготовката на пчелните семејства за зима. Најдобро е уште во август да се заврши оној првичен есенски третман за вароа. Меѓутоа, пак би рекол, од средината на септември нека биде некоја горна граница. Пак ќе се вратам на зимските пчели. Зимските пчели не смеат да бидат оптеретени од вароа, посебно не во фаза на лег. Откога е тука да бидеме јасни, не постои ни едно средство што целосно ја уништува вароа. Присутните средства вообичаено действуваат на вароата која е на пчели. Меѓутоа, на вароата која е во леглото, а за жал поголемиот дел е во леглото, најголем дел од средствата воопшто не действуваат, а оние средства кои действуваат немаат висок процент на учини. И затоа е тој циклус на третирање на 4-5, максимум 6-7 дена, 3-4 третмани да се покрие оној период од 21 ден од залежување до изведување на пчелата, меѓутоа повторно не се уништува целата вароа, туку дел од вароата повторно останува во пчелното семејство. Затоа ова есенскиот третман, финалниот удар на вароата треба да се зададе во периодот кога нема лег. Зависно од локацијата од годината, тоа е некаде таму втора половина на ноември, декември, веќе јануари не би чекал, оние повисоки, постудени региони може јануари, меѓутоа на ноември, декември оној период кога треба да се зададе финален удар со вароата, најчесто применуваме оксална киселина, кој со накапување, кој со сублимација, веќе тоа е сосем, тоа е методи и техники на справување со вароата. Во периодот кога има легло во кошницата, популацијата на вароа се зголемува преку геометриска прогресија со коефициент 2. Математичарите ме сватија што значи тоа, не е страшно, тоа значи дека коефициент 2 на месечно ниво. Секој месец бројот на вароа, популацијата на вароа се дуплира. Нареден слайд. Како што веќе рековме, популацијата на вароа мора да се држи во одредена граница. До 1000, според некои истражувања, 1200 единки на вароа е окей. Тоа е некоја комфортна зона, не прави проблем на пчелното семејство. Меѓутоа, тоа е во моментот. Ако станете дуплирајќи се за колку кратко време ќе се зголеми тој број. Од 1000-1200 до 2 максимум 2000 единки, тоа е веќе период на предпазливост и веќе дошло време да се мисли на третирање. Кога ќе надмине тој број до максимум 5000, време мора да се третира. Мора да се справува со вароата. Над 5000 единки вароа веќе има последици, ако надмине 10, вообичаено колапс на семејството. Како се одредува присуство на вароа, дали со контролно третирање, со други методи, CO2, алкохол, шеќер, тоа е друга тема, имате и на интернет, можете да прочитате, одредувањето на вароа сосем друга тема, број на вароа, да не навлегуваме во тоа. Меѓутоа, мораме да ја држиме во овие граници. Наредно, сега. Ова е предпоставка со мал број, третирано и пример останале 10, 20, 50, 100 до 200 евро. Гледаме како се зголемува. Не случајно ноември, јануари е ставено како еден месец, затоа што тогаш настанува период без легло. Во тој период нормално вароата не може да се размножува, стагнира развојот, меѓутоа од 10
единки, веќе до нареден август, имате преку 10.000 таа критична бројка која ќе предизвика колапс на семејството. Само 20 единки во јули, со 50 единки веќе во јуни ви имате колапс на семејството. 100 единки во август, веќе во мај, на стартот од сезоната имате колапс на семејството доколку дополнително не се преземат мерки. А со 200 единки колапсот е уште во април. Наредно. Сега што сакаме? И пет оборени единки вароа за време на прекинот на легло, ноември, декември, е многу повеќе од 50 оборени при пролетен третман. Ова табела го покажува токму тоа. Во период без легло, ако решите, ако оборите, ако уништите само 5 варои, тоа значи дека во април имате 80 помалку. Ако тие 5 останале, во април ќе биде 80. Веќе ако се 20, ако со оксалмата уништите 20, тоа значи дека во април ќе биде 320 повеќе. Наредно. Ако ова истото, по некоја предпоставка дека не е извршен пролетен третман, без да не се врши пролетен третман, туку само третман во периодот без легло, 5, 10, 20 гледаме дека дури и до август ние немаме критична популација на вароа. Заклучок од ова, ако добро и навремено со ефикасни средства се обави зимски третман на вароата, можете да не третирате во пролет. Меѓутоа ова важи само проверени средства, навремено ефикасен третман. Доколку третманот не е навремен, ако веќе почнало легло, веќе ви е касно. Меѓутоа, ако се е обавено како што треба и без пролетен третман, пчелите нема да имаат проблем. Си гледат ова се научни истражувања, ова е потврдени од руските институти и од американски истражувачи, од германски. Сите се поклопуваат во ова начин на зголемување на популацијата на вароа во пчелното семејство. И да биде јасно, не постои ниту едно средство кое не штети на пчелите. Не органско, не неорганско, секое средство има одредени негативни влијанија на пчелното семејство. Што значи тоа? Третирајте само онолку пати колку што морате. Не третирајте непотребно. Има поединци третираат со се и се што ќе чуе и самите не знаат колку пати третираат, а не знаат зошто. Нема потреба, не ги малтретирајте пчелите, ако стварно нема потреба од тоа. Значи веќе заклучивме, третман во август и нареден третман во нареден август не доаѓа предвид. Гледајќи како се зголемува популацијата на вароа. Третман во рана есен и третман на пролет, кога веќе има легло во кошницата, па пролет дошло март, па и април, веќе има легло во кошницата, популацијата на вароа е сериозно зголемена, веќе може да се ублажат последиците, но одредени последици ќе се провлекуваат преку целата сезона. Околу вароата на кратко имам толку, ако треба нешто дополнително на крај ќе подискутираме. Грешки кои се прават, за кои цене дека треба да се потенцира, е набавката на репроматеријали за пчеларство. Без разлика дали се работи за средства за третман против вароа, суплементи за исхрана, погачи за прехрана на пчели, восочни статни основи, како и да ги наречеме, и други репроматеријали. На пазарот има се и се што. Проверени, непроверени, производители, добавувачи, средства без декларации, нема ни мајка, ни татко. Нити знаеме од каде потекнува, нити состав. За жал и средства со погрешна декларација, со несоодветен состав, и сето тоа на крај може скапо да го плати. А замислете, несоодветен состав, несоодветен процент на активна компонента на средство за третирање против вароа. Ајде ќе го земеме амитразот. Кога зборам за амитраз, мислам на сите средства кои се
на база на митрас. Вообичаено зборуваме она 3 капки кои со 3 до 4 капки кои со метод на капување со бавно горещи ливчиња, оние другите методи на третирање со митрас да не ги разгледуваме, меѓутоа вообичаено мислиме на 20% на митрас, односно митрас 20. Внимавајте, во продажба има и средства со различен процент. Скоро видов дека кај нас се нуди тактик кој има 10 и 12,5% амитрас. Значи, она пракса што важи за 20% амитрас, ако набавите средство со различен состав, проучите во упатството и сигурно дека третирањето и количината на средство на активна компонента не би било исто. Меѓутоа, по-сериозен проблем настанува доколку декларираниот состав не е точен. Така се случува понекогаш губиток на матици. Јас сум разговарал со пчелари кои при третирање на вароа имале губиток на матици и до 40%. Зошто? Па ако оставим 3 до 4 капки амитрас на ливчето, се е како што треба, се е согласно упатството и нема никакви навидом никакви проблеми. Меѓутоа, што ќе случи ако ставиме 8-9 капки? Пчелното семејство нема да угине, но ќе има загуба на одреден број матици ради превисока концентрација на активната компонента. Веројатно и тоа се има случајно затоа што неколку пчеларници во исти момент претпоставам дека претпоставка само можно да активната компонента во средството да била со многу повисока компонента што има негативно влијание врз матиците. Исто тоа се однесува и за други средства против вароа. Лично искуство, оксална киселина купи во пчеларска продавница со декларација со се. Пошто користам метод на сублимација, постојано во сублиматорот имаше несоговорен дел, некоја несоговорена компонента како пења и остануваше пепел. И нормално, прва година мислев дека така треба да видите дека тоа е нормално. Наредна година земат оксална киселина од сертифицирана фирма, сертифицирана оксална киселина, погодите што уште во самиот изглед на оксалната киселина имаше разлика во самата боја, во самата структура. Има останато од претходна година, спореди со ова новата, која беше со сертификат. При согорување во сублиматорот, од таа оксална киселина немаше никакви остатоци. Согоруваше 100%. Што значи тоа? Дека во на претходната купина во пчеларска продавница со декларација има нешто што не треба, некои дополнителни примеси. Не е страшно ако има дополнителни примеси, ама не предизвикуваат нуспојави, проблемот ќе биде ако предизвикаат некои нуспојави кои скапо ќе не чинат. Околу набавката на репроматеријали сериозна тема и сериозно прашање погачите за прихрана. Тука има бизнис интереси, многу луѓе веќе произведуваат погачи, мислам за комерцијално производство, она што е домашно производство за лични потреби е нешто сосема друго и во тие погачи има се и сешто. И не дека нема квалитетни погачи, има квалитетни, меѓутоа има и неквалитетни, а неквалитетна погача може да влијае штетно на пчелното семејство. А ако сте решили да купите погачи и ако не знаете кои се најдобро, прашајте ги пчелите, тие ќе ви кажат. Купете 4 погачи, сечете на 4 дела, на 4 семејства, ајде да речеме со слична јачина, ставете по 1/4. Формирајте погач од 4 различни дела и ставете или централно над клубето или во средина доколку не се во клубето и ќе видите која погача ја трошат, ја јадат пчелите. Некои од тие сигурно ќе изедат прва, некои може нема ни да започнат. Она што ја јадат најинтензивно, она што ќе биде изедена прва, таа веројатно е најдобрата погачи. Ако веќе сте се одлучили да купите погачи, купете таа. Подобра варијанта ви е да си ги направите сами, меѓутоа тоа е мака, а ако гледате на цената, тие си најскапи. Домашната погача е многу поскапа од купечка. Сега, овде е претпоставка дека
мора да користите исправен мед. И ако ставате болен, сите компоненти да бидат исправени. Не смеете да користите мед, не дај Боже, од заразено пчелно семејство. Затоа водете евиденција за присуство на болести кај пчелни семејства и доколку се појави одредена болест, евидентирајте и според мене од тоа пчелно семејство не треба воопшто да се вади мед, па макар и на крај мислите дека е излечено, дали е излечено е друго прашање, и да има мед за земање, оставете го и не го земете. Истите тие рамки ги дадат во истата центрифуга, може би при враќање ќе завршат во некое друго пчелно семејство и ќе направите од готово вересија, односно има ризик да се распространи таа болест. Исто и за поленот, морате да бидете сигурни. Најсигурно да се изврши она ладна стерилизација на поленот со гама зрачење, меѓутоа тоа некако ни е тешко пристапно кај нас. Кога веќе сме кај погачите, дали некој ги користи или не ги користи, тоа има и за и против. Меѓутоа, ако пристапот е недостатокот на храна да се надополнува со погачи, односно за целиот период на зимување, над пчелите да има погача, по мене тоа е погрешно. Тоа што сакале да признаеме или не, погачата е тешка храна за пчелите, тешко сварлива храна, го зголемува нивото на влагата и со тоа предизвикува компликации во периодот на зимување. Кога ќе се појави полен во природата, кога ќе започне процесот на несење на матица, тоа е веќе друга приказна натака. Така да размислете какви погачи и кога додавате. Сепак по мене додавање погачи во рана есен и постојано држење на пчелното семејство на дополнување на храната која недостасува не е паметно решение. Овде би нагласил набавка на восочни сатни основи. На пазарот последните 2-3 години почна да се нудат основи, не би рекол восочни, по багателни цени. За 2000 денари 8 кг. Тоа дојде 250 денари, така. А откупот на суров восок е 450 до 500 денари. Оние производители, преработувачи на восок, обично основите ги продаваат околу 700 денари, па и нагоре. Секој не би сакал да купи од 250 денари сатна основа. Меѓутоа, голем дел купуваат. Ако сакате да споредите дали се добри или не се, земете две основи, една од оние ефтините и земете вистинска восочна основа, ставете ги во исто семејство и следете процес на градење на истите. Она што е од чист восок ќе изградат прва, а другата дали ќе ја градат или не е прашање. Ако има принос, секако дека ќе ја градат. Меѓутоа не дека сакат, зашто немаат избор. Некој ја ставил во средина, тој простор мора да се изгради и немаат избор. А дали е добро за нив или не може да ви кажат, меѓутоа кажуваат со тоа што кога ставите две, ја градат само она што е восок. Друго прашање е дали оние основи што се купуваат од преработувачите како восочни основи, дали се 100% восочни или има некои други приноси. Не алудирам на тоа дека преработувачите додаваат нешто во восокот, туку тој ефтиниот восокот кога ќе се претопи, кај ќе заврши? Пак ќе заврши на преработка, кај преработувачите. А тие ќе го заменат и оној восок со кој знае каков квалитет, тие ќе го потребат и ќе произведат восочни основи. Не се тие виновни. Тако восок и однеле. Тој восок тие мора да го трошат. Така најпаметно, а изработка на восочни основи од собствен восок. Ако не можете да соберете за една година, за 2, за 3 ќе соберете, не мора да го преработувате дома на рачна преса. Јас лично немам време за тоа, ако некој има време слободно нека преработува, меѓутоа преработувачите нудат услуга, одредена количина на восок, вообичаено е околу 80 кг, ќе го однесете пред вас, ќе го стопат во ваше присуство, ќе го преработат, ќе си земете основи од вашиот восок. Или уште подобро,
познати близки пчелари, комбинирајте се, заедно соберете 80 на килограм, некои превладувачи дозволуваат и 60 на, и 60, зависи колку кафе готово. Некој 80, некој 60, знаете дека имате квалитетна основа. Она што купувате, дури тоа што ќе го платите по висока цена, не може да бидете 100% сигурни. Друга грешка, ненавремена замена на матици. Сите знаеме, млада и квалитетна матица е основен предуслов за здраво, јако пчелно семејство, што треба да биде продуктивно. Автоматски не значи дека секоја млада матица е квалитетна и добра. Меѓутоа и најквалитетната матица со текот на времето, со старењето губат својот квалитет, особено после на трета година. Затоа редовната замена на матици е многу битна за рентабилно, економско исплатливо пчеларство, но и за јаки пчелни семејства кои ќе го имаат посакување од развој и ќе дадат посакувани приноси. Затоа нека оптимална замена на матици е 50% на годишно ниво. Се што е повеќе е добро, се што е помалку треба да се размисли. Има разлика дали пчеларите стационарно или селитбено. За стационарно пчеларење оправдано е 2 години да имате иста матица, додека за селитбено, ако селите почесто, на повеќе паши, не само една пресада, матицата е активна во текот на целата сезона, поради тоа препорачливо е таквите матици за селитбено пчеларење да се менуваат секоја година. Ако прашате дали, некој каже, аз имам стара матица и е квалитетна, дали стара матица може да биде квалитетна? Одговорот е да. Ама сега второ прашање, колкав е процентот на такви квалитетни матици? Колкав е процентот на стари квалитетни матици од една страна и од друга страна? Какво е презимувањето на тие стари квалитетни матици? Вообичаено да, стара 3-4 години, квалитетна ова сезона, меѓутоа презимувањето е тешко и најчесто тешко и веќе во наредна сезона излегува како слаба матица. И што сте се вратиле назад на место пчела, во мај имате рој. Затоа навремена замена на матиците влијае на развојот, јачината и продуктивноста на пчелните семејства. Наредно. Математика во пчеларството. Математиката прави повеќе проблеми во пчеларството од колку корист. Не би рекол дека математиката како наука, математичките закони се проблем, меѓутоа начинот на примена на тие закони од страна на пчеларите е проблем. Односно, применуваат математички операции на начин на кој им одговара. Тоа е реалност сега, да не се лажат. Да почнем од представка на просечен принос. Ако сакаме да се фалиме, лесно е да извадиме висок принос, применувајќи математички операции. Колку принос има? 15 кг. 15 кг од колку? 50 пчелни семејства има 750 кг. И сето тоа е уред. 750 делено на 15 или делено на 50 број на 6, приносот е 15 кг. Но сега прашањето е, колку пчели има во пчеларникот? Ама јас од тие пчели не вадев мед. Не е битно дали се вади мед или не. Ако вадиме реален просек, треба да го вадиме од број на презимени пчелни семејства. Така да и тие слаби пчелни семејства, и тие што не сте вадили од нив, и за нив сте трошеле време, и за нив сте трошеле ресурси, многу често повеќе од оние вредните пчелни, така да во просекот треба да влезат и тие. А тука да се разбереме, ако одреден сет на пчели го ангажирате за друга намена, вадење рој, производство на матици, ако вклучите во вадење на пчелин отров, тие пчелни семејства тргнете ги од таа бројка. Нема што да ги вклучувате во купниот принос, затоа што тие си го одработиле своето во друга насока. Тие нема што да ја оптеретува
бројка на продуктивни пчелни семејства. Меѓутоа, останатите, без разлика дали е вадено мед или не, може од едни пчелни семејски се извади 20 кг мед, од некој 10, од трети 5. Не ги земајте за просек оние 20 од кои сте извадили со 20 кг мед. Земете се, па дури и тие од кои не е вадено воопшто мед. Исто така и апсолутните вредности. Некој извадил 500, некој килограм мед, некој 800, некој 1 тон, некој 2. Меѓутоа, тоа се апсолутни вредности, пак се сведуваме на првото, од колку пчелни семејства се извадени. А многу битно овде е производствената цена на медот. Значи, колку кошта производството на еден килограм мед. Не е исто ако некој пчелари стационарно и пчеларникот му е близо до дома и ако некој пчелари селидбено и 10 пати ги сели пчелите. Јасно дека тој што 10 пати ги сели пчелите треба да има многу повеќе мед. Но, од економска гледна точка, дали неговите пчели биле по-продуктивни, односно дали економскиот бенефит ќе му биде поголем е некое друго прашање. А кога пресметувате она вкупна добивка бенефит од пчеларство, не идете на краток рок. Знам дека има години, за жал се поредко, каде што има добар принос, извадите по 20 кг мед и тогаш е добро. Добра е годината и ако направите математика за таа година, стварно е добро. Меѓутоа има години кога нема да извадите нити 1 килограм мед, туку ќе треба да вложите, да ги прехранувате пчелите, а ако дошло до таква година, мора да вложите да ги прехраните пчелите, тогаш не е добри, тогаш сме во загуба. Затоа ако веќе правите математика во пчеларството, бенефит, колку сте, да видите во кој правец се движите, дали сте во добивка, ако сте во загуба, нешто не чини, меѓутоа најдобро е да се земе период 10 години. Ќе речете дека е долг, меѓутоа ако сакате релевантни податоци, минимален период би бил 5 години. Се што е помалку од 5 години може да ви даде погрешна представа, погрешни резултати и ќе немате реална представа. Затоа математиката во пчеларството е слично, пред некој време имаше една детска емисија, весела математика, и тоа е тука многу непознати. На некој ќе го најдете одговорот, ќе најдете вредноста, за некој ќе сгрешите, а за некој непознати никош нема да се најде вредноста. Наредно. Друга грешка, она насловено квантитет наспроти квалитет. Доколку зголемувањето на броја на пчелни семејства, по разни основи, дали е ради субвенции, дали е ради некои други причини, зголемувањето на бројката е на сметка на квалитетот, односно само се делат пчелни семејства и се добиваат слаби пчелни семејства, постапката е сосема погрешна, затоа што слабо пчелно семејство, одгледување на само слабо пчелно семејство, економски е неисплатливо. Тоа семејство ќе ви одземе многу повеќе време, ќе вложите многу повеќе ресурси во него, а нема да ви врати. Затоа фокусот мора да биде на здрави и јаки пчелни семејства. Зимските загуби слободно може да ги предвидите, да ги спречите во есен. Ако имате слаби пчелни семејства, не се развиваат, нема што да ги чувате преку зима, нема што да си го губите времето со нив. Спојте ги, наредна пролет, ако ви е важна бројката, ќе разроите, ќе се вратите на посекуваната бројка. Ако ги оставите тие пчелни семејства, веројатноста за угинување во текот на зимата кај нив е многу поголема. Така да со ова си ги предвидувате и си ги намалувате зимските загуби. Сега тука проблем не е субвенционирањето. Јас би рекол, он е погрешен метод на субвенционирање по број. Водејќи се од тоа, што поголем број, повеќе субвенции, ние направивме проблем во нашето пчеларство, имаме многу голем број на пчелни семејства, а многу малку принос. И сега дошла есен, слаби пчелни семејства, меѓутоа се пријавени за субвенции, не смеете да ги споите.
затоа што немате доволна бројка, кога ги споите ќе дојде контрола, ќе загубите право на субвенции наредни 3 години можеби и повеќе, затоа сте принудени да ги чувате овие слаби пчелни семејства. Затоа уште во старт, ако не планирате планско да го зголемувате бројот на пчелни семејства, уште во пролет пријавите 10% помалку за субвенции. Со тоа ќе го имате токму овој момент кој ќе ви биде потребно да имате вишок, да можете слободно да ги споите и да немате свесни зимски загуби. Наредно е. Уште една грешка што се прави е грешки при разројувањето. Одредени грешки при разројувањето имаат трајни последици по идното пчелно семејство. Она проста поделба на семејството на 2 дела, па едниот дело што останал без матица, ќе си изведе своја матица, ако даде Господ да се оплоди, ќе тргне, имаме 2 пчелни семејства, е по мене погрешно па дури и за пчелари почетници, а камоли за некој подолго време што се занимава со пчеларство. Веќе почетници, ако се одлучат, ако мора да го направат ова, а мора да применат една друга постапка. Што значи тоа, кога ќе го поделите пчелното семејство, дело што останал без матица нормално ќе повлече присилни матичњаци. Меѓутоа пчелите не излекуваат матичњаци на ларвите на кои вие сакате да видите. Ќе излечат и на млади, еднодневни, дводневни, но често ќе излечат и на 4-5 дневни ларви. Што значи тоа? Она ларва што неколку денови била хранета за пчела, значи да, и матицата и пчелата работничка потекнуваат од исто оплодено јајце. Во првите 3 денови исхраната исто, со матична млече. Меѓутоа, од третиот ден натаму, после третиот ден, а пчелите работнички имаат друга исхрана. И сега има ситуација, тргнала во насока развојна пчела работничка и сега се пренаменува за матица. И сега имате излечени присилни квалитетни, но и многу неквалитетни матичњаци. И што се случува? Која матица ќе излезе прво? Па таа најнеквалитетна. Таа што е на некоја 4-дневна, 5-дневна ларва. Ако не верувате, правете, пробајте. Оставете неколку пчелни семејства без матица, појдете вториот, третиот ден, ќе видите дека имате затворени матичњаци. Кај најголем дел после втори, трети ден има затворени матичњаци. Тие матичњаци воопшто не се квалитетни. Затоа ако се применува ова, после петиот ден обавезно уништување на сите затворени матичњаци. Да се остават само отворени. Петиот минимум. Натака веќе ги додите до 7 и на 8 да ги уништите и да нема ќе повлече, затоа што има 3 дневни, има јајца, 3 дена се јајца, па ларви и има време. Меѓутоа, испод 5 дена не доаѓа во предвид да се остават матичњаци, затоа што за 7 до 8 дена ќе се до нова матица и ќе ги уништи сите останати матичњаци. Затоа присилните матичњаци се со многу дискутабилен квалитет. Затоа разројувате само со зрел матичњак или неоплодени или оплодени матици. Секако да не дискутираме, најдобро разројување со млада, квалитетно оплодена матица. Наредно, навремена замена на плодично саќе. Ова тема не се обраќа внимание на неа, но ова добро е да се разработи дури како посебна тема, затоа што старото плодично саќе прави многу проблеми. Со текот на времето плодичното саќе старее и има многу нуспојави во развојот на пчелното семејство. Со текот на времето доаѓа до влијание на масата, односно тежината на младите одгледани изведени пчели во тоа саќе. Овде има конкретни истражувања, не би се врзувал на апсолутните бројки, дали е 123, дали е 106 мг, затоа што истражувањата претежно се правени на други раси пчели, на средноруска, ако се врземе она што Кривцов го правил на Институтот за пчеларство во Кривцов и Лебедев,
правили и други научни истражувања, меѓутоа на процентуално околу 13% помала маса на пчелите изведени во старо црно саќе. 13% помала пчела значи многу. Продуктивноста, ефикасноста на таа пчела е многу помала во однос на пчела изведена во ново, соодветно, квалитетно саќе. Во старото саќе се намалува процентот на восок. Тој е обратно пропорционален со староста. Каква опрема сакате користите, какви преси сакате да користите, процентот на добиен восок од старото саќе е многу мал. Ако не верувате, кога топите восок, поделете ги рамките по категории. Светли и претоплувате од најразлични причини, искршени, искриви, и оние темните. Ќе видите колку восок ќе добиете, односно нема да добиете од старото саќе. И постаро саќе значи присуство на спори од разни болести, ризик од развој на разни болести. Меѓутоа, сето тоа ќе го видиме прикажано во табела. Наредно, ова табела кажува многу. Од тежината на саќето, гледаме истражувањата се за парче саќе големи на 10 на 10 см, гледате колку се зголемува тежината. Од 14 кг, 17, 27, 40. Процентот на восок, гледате колку се намалува. Количината на вода, протеини, сето тоа се зголемува пепел, прополис, глуциди. А најсимптоматично тука е количината на прополис во старо и во ново. Во 3-годишно саќе по истражувањата има 366 пати повеќе прополис од споредбено со ново. А ако се земе предвид фактот дека пчелите го користат прополисот како одбранен механизам, со него прополизираат одредени отвори, пукнатини каде што може да има присуство на спори. Тоа значи дека во старото саќе има присутно спори од различни болести. Спори од различни болести се присутни во сите пчелни семејства. Прашање е дали ќе се создадат услови да се развијат. Дури истражувањата покажале дека на 5 до 12% од пчелните семејства утврдено е присуство на спори на амерички гнилиш. Може тоа нема никогаш да се создадат услови да се развие болеста, меѓутоа спорите постојат. Присуството на старо саќе во кошниците само зголемува. Ако не верувате, ете практичен пример. Ајде, Боби, пошто си ти го снимна, не би да ги снимаме резултатите. Сите рамки се исти. Тежината на дрвото, сите имат по 8 нитни, жицата е кај сите иста. Ново изградена. Добро. Она што е тука, дали ги водореди? 336. 336 грама, тука е 10 на 10, ние да не го сечеме цела рамка. Тука имам една кафеава рамка, едногодишна, една сезона користена, Убава. 7 до 8 генерации пчели задени. Таа како втора категорија, 381. значи имаме 330, скоро 50 грама повеќе. Имаме 2 годишно саќе. Може уште да се користи, меѓутоа ова е на граница, веќе треба да оди во топилник. Четиристо 93 грама. 493 грама. Постои уште една категорија, која е стварно црно саќе, такво нема. Имав некои рамки, но за жал ги стопив. Тоа ќе биде 600 грама. Значи, овие истражувања тука ние ги покажавме на лице место. А не дека во кошниците не може да остане ваква постара рамка. За жал се случува стара рамка полна со перга. Тука нема назад. Колку и да е стара, таа останува внатре. Колку и да е стара, искривена, искршена, ако е полна со перга, ако е мед, е лесно. Меѓутоа, ако е перга, пергата не може да ја префрлите, а не може да ја одземете. Во есен не смеете да помислите
2 кели перга да одземете, камоли цела рамка. Ето ова што рамка останува и веќе наредна година е сега влегла во она 4-та категорија. Големината на пчелни семејства, големината на пчелните кели и изведените пчели. Ете пак пример. Нова рамка ова влегува пасент. Ова е еден обичен имбус клуч, не дека. А и да донесе в шублер со голоко многу тешко се приметува. Меѓутоа, ова се влегува слободно без никаков отпор. Едногодишно саќе. Ова е идеална рамка за лег. Пчелите сакат најмногу. Кога ставиме од ова и ваква, матицата ќе избере тоа. Меѓутоа, не влегува во ниједна келија. Има мал отпор, меѓутоа не влегува. Ова келија веќе е помала споредено со новата. Ако споредиме со плюс една година постара саќе, слободно дојде проверете. Абер нема да влезе. Значи, пчелите изведени во овој кели се помали. Може на око нема да приметиме дека се помали, но док гледано микроскопски, мерење тежин со научно истражување, се докажува дека ние тука не сме научници, ние сме практичари. Научните истражувања ги применуваме практично. За научни истражувања треба пари. Некој треба да ве плати за да работи во научно истражување. Научно истражување на своја рака некако не иде. Може да проверите комбинација со пракса, да проверите некои работи, да се уверите, меѓутоа класични научни истражувања, за тоа треба пари и тоа треба некој да го плати. Наредно, околу саќето толку. Останати грешки, ајде само ќе ги напоменеме, за сите може да дискутираме, меѓутоа ќе изгубиме многу време. Шаблонско пчеларење без да се следи развој во природа. Познато ни е на сите. Она што важи за Боби во Куманово не важи во истиот момент за мене. Она што јас го правам во моментот, ако Боби го копира, веројатно нешто нема да штима. Да не збориме тој во Девар или тој во Берово. Секој треба да си следи развојот на природата. Она што сум го направил денес, на 1 мај, наредна година може ќе треба да го направам, ова година го правихме месец дена порано. На почеток на април. Може покасно. Пчеларење со неавтохтони раси на пчели. Она баквас беше многу актуелна пред 2 години, ама сега некако ги нема. Не навлегувам во детали. Не преземена мерки за сузбивање на болести. Ќе помине. Крешно легло има, ќе помине. Ќе помине, ама кој штети се прави. Не спровање со роев нагон. Директни импликации на принос. Разни други грешки, по некоја друга прилика, би ги офатили нив. Околу грешките на кратко имав толку, потрошивме доволно време да преминеме на кратко на темата на заблуди кои се присутни во пчеларството. Ова тема ја опфатив во 5 прашања, тоа е јас знам се како една најголема заблуда, замена за полен, заблудите околу замена за полен и натаму околу обележување на матици, користење на матични решетки, бегалки и други помагала и влијание на ниските температури преку зима. Наредно. Јас знам се, по мене една од најголемите заблуди во пчеларството. Во пчеларството секогаш има нешто ново. Секогаш има нешто да се научи и ако некој мисли дека знае се, мислам дека греши. Практично, ако некој мисли дека знае се, не би имал болести во пчеларникот, затоа што ќе се справи. Не би имал проблеми со вароата, затоа што ќе ја реши на најсоодветен начин и нема да има проблеми. И од сите пчелни семејства ќе има максимален принос, нема да биде како нас, од едни 20 кг, од други 10, од трети 5, од некој воопшто да нема. Затоа што сето тоа е знаење и работа на пчеларот.
Пашата иста за сите, и за тие што донеле 20 кг и за тие што не донеле воопшто. Условите временски се исти, пчеларот исти. Ако се направил како што треба, не би требало да има такви разлики. Меѓутоа многу често неприфаќање на собствените грешки, на собствени пропусти, и тука настануваат и други проблеми. Оне што знае се, ќе проба да лечи амерички трулеш, па ќе го лечи цело лето, па ќе го расшири насекаде, и проблемот не е само во неговиот пчеларник, туку воопшто за пчеларството во целиот регион. Наместо да се запалат тие друштва заедно со кошници, тој, пошто знае се, ќе ги направи токму овие проблеми. И после тоа, што доаѓа до измислување на одговори. Има проблеми, 5G антени, прскање од авиони, хард системи за контрола на климата, и сето тоа е виновно за колапс на пчеларството и за немање на соодветни приноси. Па така има настанато и религијата. Не можеле да одговорат на одредени прашања, и на крај нашло одговор. Господ Бог го создаде светот, постои царство небесно, душата никогаш не умира, и после многу години дошла една нова категорија, научници во различни области, и тие почнале да докажуваат нешто научно со факти. Меѓутоа, во прва фаза, сите биле сметани за луди, мачени, убивани, спалувани на ладе, требало време за научната вистина да се свати како факт и развојот на општеството да тргне во одредена насока. Недозволиво да чекаме толку време и за пчеларството. Научните докази, научните истражувања треба да се применуваат во практика, а не само да се измислуваат одговори. Наредно, мајка. Има многу заблуди околу замената за полен. Поленот е неопходен за развој на пчелно семејство, тука сите ќе се сложи. Меѓутоа сега има ситуации кога снема полен во природа. И што сега и одма почнат различни методи, техники на замена за полен. Од она наједноставното додавање на полен, дали во погачи, во прихрана, не е ни битно како, додавање на претходно собран сушен полен, сојно млеко, писки, пекарски квасец, разни комерцијални суплементи кои се со висока цена, но прашањето е кој е ефектот. Значи, поленот е неопходен за развој на пчелното семејство, меѓутоа поленот е протеинска храна за пчелите. А само со енергетска храна, само со медот, пчелата како пчела не може да ги извршува своите функции во пчелното семејство. Ако нема протеинска храна, младите пчели нема да бидат во состојба да лачат матична млеча. Или излачувањето ќе биде минимално, со тоа ќе се поремети процесот на одгледување на пчелно лего. А недостатокот на протеинска храна ја намалува виталноста на пчелните семејства и го скратува животниот век. Така да, недостатокот на полен влијае не само на одгледувањето на легло, односно прехрана на легло, туку и на животот на живите динки. Сега, тој недостаток на полен во природата тешко може да се надомести. Единствено ако ги преселите пчелите во район кај што има природен полен. Сето она додавање, суплементи, полен, додатоци. Ако прашувате дали погачата со полен и со разни додатоци е поквалитетно од обичната, одговорот е да. Меѓутоа тоа е збогатена протеинска храна за живите пчели. Сега јас друго ви прашам. Дали од сув додаден полен, да не земаме фактот дека со текот на времето губи од квалитет, па после една година сушениот полен има најмалку 50% помала хранлива вредност. Дали од тој сув полен или некои други суплементи пчелите ќе произведат перка? Нема. Ја мислам и легло нема да се појави. Нема да се појави, затоа што пчелите нема да произведат перга. Пергата произведуваат
единствено свеж полен. Веќе рековме процесот на производство на ферментација на перга. Сето тоа важи само за свеж полен. Сувиот полен ќе го изедат пчелите како храна, како протеинска храна, колку е квалитетно тоа е друго прашање. Меѓутоа, сите додатоци нема да влијаат на зголемување на количина на легло, односно развојот на легло во кошница. Така да рекламите за суплементи, додатоци повеќе се комерцијални. Не мора да го прифатите тоа, размислете или пробајте. Меѓутоа, ако нема полен, ако нема перга во пчелното семејство, нема развој на легло. Во моментот кога ќе снемате перга, пчелите ќе престанат со одгледување на легло. Па дури ќе се случи да исфрлат дел од отвореното легло или да го изедат, кај пчелите постои канибализација, да го изедат како протеинска храна и ќе престанат да одгледуваат. Понатака, што сакате давајте, дури не се појави полен во природата, а развој на легло ќе нема. Постојат одредени заблуди и дилеми околу обележување на матиците. Многу пчелари, јас сум сретно, кои се против обележување на матиците со образложение дека тоа е малтретирање за пчели, конкретно за матици. Дали е малтретирање, не знам, но дали има потреба од тоа, јас тврдам дека има, посебно за современо пчеларство и поголема бројка на пчелни семејства. Не знам дали некоја матица има угинато од обележување, но знам дека многу гинале пригмечени помеѓу рамки или останале надвор од кошницата затоа што биле на рамката што пола сат била надвор од кошницата за време на преглед. Секако да се обележуваат со соодветни средства, дали соодветни фломастери или опалитни плочки, не со лак за ногти и боја за фарба за дрво. Значи за обележување си има средства. Меѓутоа, соодветно обележување не прави проблем. Дека не прави проблеми, јас на 2 пати имам направено катастрофални грешки при обележување. Едниот пат фломастерот ми стоел во кола, без да го проверам, да обележам матица, истече боја, цела матица со боја. Крилата залепени за грб. Страшно. Требаше таа слика да ја најдам, само да видите крилата залепени за грб. Бев сигурен дека матицата нема да ја прифатат. Беше 2022-та, жолта матица. Дека нема да ја прифатат. Матицата ја прифатија, си продолжи да функционира. Единствено предност не можеше да се рои, затоа што не можеше да лета крилата и беа залепени за грб. Матицата ми функционираше до оваа есен. И остави, не пристапија кон тиха смена. Имав уште една слична случка, ми мрдна матицата и цела глава и беше изфарбана. Меѓутоа и таа матица остана. Очекував дека ќе заменат, 3 години помина, тиха смена на трета сезона фати, не извршија тиха смени, сега смени. Си функционираше, и ако лично не гарантирав дека нема да функционира после залепени крила, јас го сметав како физички деформитет. Меѓутоа пчелите не го видов како проблем и матица остана. Така да современото пчеларство е незамисливо без обележани матици. При различни постапки ви мора да ја најдете матица. Во развиено семејство тешко се наоѓа обележана матица. А камоли необележана матица. Така да, јас не гледам никаква пречка, нити малтретирање за пчелните семејства. Ако е така, зошто постои меѓународна норма за обележување на матици, дефинирани бој меѓународен стандард, и зошто тоа е поддржано најголемите стручњаци во пчеларството. Значи до сега не е приметено нус појава ради соодветно обележување на матица. Не соодветното, тоа пак е грешка на пчеларот, не е на постапка. Наравно. Исто има некои заблуди, дилеми околу користење на матични решетки, бегалки и некои други помагала во пчеларството. Дали има потреба да се користат, дали се штетни, не знам што. Меѓутоа, со време на пчеларство, поголема број на состојбите, како е неопходна употребата на овие средства. Замислете сега, без матична решетка, ако е идеална година, ако има солидни приноси на мед, ќе наполнам горе медичниот простор, ќе потиснат матицата долу и леглото и се е во ред, може да функционира. Меѓутоа колку години не се такви.
А во просечна, па дури во добра година, дури во онај начелно земено дефиниран медичен простор ќе има легло на одредени рамки. Тука не коментирам она постапка на вадење, центрифугирање на мед од рамки со легло. Па макар би имало и само 2 кели легло. Почекајте да излезе леглото, па што сакате правите тогаш. Меѓутоа со легло во центрифуга никако не би се сложил. И сега при тоа вадење мед, барајте матица, па каде, па и да е на таа рамка, дали ќе ја најдете, затоа. Јас успеав со ставена матична решетка, матица да однесам дом. Како и сам матицата не беше помината на матичната решетка, затоа што леглото беше долу. Дали била на матичната решетка стојала, па сум ја потправа, најбитно матицата заврши дом. Са бајле вадење, кога отидовме пригвечер да вадиме мед, супругата забележа, матица лета по просторијата. И зошто ја забележа? Затоа што беше обележена. Зелен грб, зелена точка, одна во кутивче од кибрид, нема време да барам. Само проверив во евиденција од кој семејство со зелена матица е вадено мед тоа са бајле. Најдов од каде, ја вратив си, ја прифатија си, презими, немаше никакви проблеми. Али пак, да не беше обележена, немаше да видим. Така да, овие помагала не се случајно, исто се однесува и за бегалки, бежалици, како и да ги крстим, веројатно македонски бегалки, какво малтретирање? Малтретирање за пчелите, тресење на пчелите, четка да се друго. Користењето на бегалки не е малтретирање, меѓутоа скратува на време маки и нерви на пчеларот. Од вадење мед, од крадење мед нема потешка операција во пчеларството. А да не зборувам тука за разни други од изолатор за матици, снеглерови даски, собирачи на полен, собирачи на апитоксин на пчелин отров. Сето тоа си има одредена намена. За одредени типови на кошници, за одредени начини, методи техники на пчеларење, нема да имате потреба од сите овие помагала, меѓутоа во одреден момент за одредена категорија на пчеларистите ќе се најде. Не случајно се измислени и не случајно колку време обстојуваат и на пазарот и во пчеларскиот свет. Сето тоа заштедува време и од огромна помош за пчеларот. Сега тука да го гледаме пчеларот, не се што најмногу одговара на пчеларот. Нешто треба да му одговара и на пчеларот. Не сме робови на пчелите. И некои заблуди, да не кажа некои заблуди што постојат околу ниските температури. Многу пчелари мислат дека ниските температури се сериозен проблем, фактор за презимување на пчелните семејства. Па затоа уште во есен почнуваат различни постапки на изолација на кошниците, отоплување на пчелното семејство и слични работи, меѓутоа според мене фокусот е насочен кон нешто погрешно. Ниту една пчела нема да угине од ниски температури ако има обезбедена доволна количина на храна, ако е здрава, ако е доволно силна, да има доволен број на пчелни семејства и ако е растеретена од варува. Ниските температури во тој случај нема да представуваат никаков проблем. Јас еден период ги држев преку цела зима отворени на мрежа. Дури 2014-15 беше многу сурова зима, не бев тука. Температурите долг период беа пониски од минус 15 степени. Меѓутоа, пошто не бев тука, не можев да ставам фиоки. Да бев тука, претпоставам дека ќе ги стаја. Немаше никакви проблеми, немаше никакви загуби. Ги држев после тоа уште некој време отворени, меѓутоа се појавија куни и ми прават проблеми. И ради тоа сега посебно преку зиму морам да имам фиока, затоа што куните ми ги кинат мрежите и прават проблем, ги оштетуваат рамките. Така да, пчела од ниски температури нема да умре, дури подобро ќе зимува отворена на мрежа, единствено ќе потроши нешто повеќе храна, веројатно ќе прекине порано со легло, а со сигурност ќе започне покасно во рана пролет со легло. За презимување тоа е многу битен фактор. Многу е подобро пчелата да почне покасно со легло, отколку со мала количина на легло да се замара во
зимски период со ниски температури. Така да, ниските температури не се причина за смртност. Причина за смртност може да има многу, како што реков, погрешна вентилација. Ниската температура не е проблем, меѓутоа влагата во кошницата и така. Затоа, ако некој пчеларникот му е лоциран во некоја речна долина, планински пределки што има подолги периоди со магла, мора да обрати посебно внимание на вентилација во кошниците, затоа што влагата ги убива пчелните семејства, а не ниските температури. Сега тоа кој храна, натака веќе спомнавме, сето тоа е грешки и пропусти на пчеларот. Јас имав толку. Ако имате било какви прашања, повелете, ќе дискутираме.